Добил повик за да почне акцијата, однапред знаејќи дека собранието не е заштитено. Но јавниот обвинител Љубомир Јовевски не сакаше да одговори од каде и од кого доаѓа повикот, односно кој и од која функција ги нарачал собраниските инциденти. Тоа ќе се утврдува натаму во постапката. Сега обвинителството располага дека меѓу одредени лица е остварена комуникација и тоа во текот на постапката ќе имате можност да ги сознаете овие детали. Од која функција било тоа лице? Не можете на вакво клучно прашање да не одговорите. Тие детали ќе бидат натаму видливи во текот на постапката. Телефонскиот повик бил околу 14 часот и 30 минути на 27 април. За јавноста непознатиот бил известен да ја почне акцијата и се уште неколку мина обвинети го мобилизирале членството од Скопје и од другите градови, како што велат од обвинителството за насилен упад во собранието. Десетмина обвинети организирале поголема група, делејки фантомки за да влезат во законодавниот дом. Тројца полициски припадници на должност постојано биле известувани дека животот на пратениците, новинарите, меѓу другите и вработените во собранието, дека е загрозен, но не дале наредби за распоредување на дополнително обезбедување, евакуација, што според ОЈО овозможиле да се изврши насилство и целите на нападот. Четворица обвинети организатори на протестите на Зазедничка Македонија со подпалувачки говори ги повикувале граѓаните кон собранието. Внатре пак, еден од петтемина пратеници преку телефон се координирал со групата која чекала влез. Петте пратеници заедно со уште тројца обвинети припадници на собраниското обезбедување ги отвориле портите. Во пресцентарот, додека траело насилството и нападот од страна на обвинетите, едно од обвинетите лица се насочил кон оштетениот пратеник Зоран Заев, посегнал по пиштолот кој го носел со себе, но не испукал затоа што во тој момент пратеникот бил заштитен од обезбедувањето и од други присутни лица. Откако ја заврши истрагата, обвинителството за организиран криминал и корупција го достави обвинението до судот за 30 извршители, од кои на 28 мина натоварен се става кривичното дело терористичко загрозување на уставниот поредок и безбедноста, а двајца биле помагачи. За четворица кои што се уште се во бегство, постапката е прекината и ќе продолжи откако ќе се пронајдат. Нема да се бара да и се суди на пратеничката Жаклина Пешевска, бидејќи обвинителите за неа немале докази.